Со громогласен аплауз и стоечки оваци, Скопје танцовиот театар го затвори 37-то издание на најстариот и еден од најпрестижните танцови фестивали во Њујорк, Батери Денс Фестивал. Ова беше прво гостување на македонска танцова група, како и танцова група од целиот регион на фестивалот. Танчерите од Македонија ја одиграа представата Котел во кореографија на Рисима Рисимкин во Шимел центарот на Менхетен, која кратко по завршувањето на представата му врачи и копија од златна маска од Требениште на уметничкиот директор на фестивалот Джонатан Холандер. Навистина е голема возбудата после вечерашниот настап во Шимел центарот и сето она што се случуваше на сцената, воодушувањето кај публиката во Њујорк, а се разбира и нашето воодушување од настапите на овој престижен фестивал и многу сум задоволна што Скопје танцовиот театар имаше можност да се представи на највисоко уметничко ниво и да бидеме дел од големиот број на уметници кои оваа година настапуваат во Њујорк. Претходно во рамките на фестивалот Скопје танцовиот театар одигра уште една представа во паркот Вагнер, насловена истиот извор, во кореографија на Матеја Киселичка, спој на танци боречки вештини. Инспирацијата и идејата ги добив точно пред две години кога бев на еден воркшоп во Амстердам и за прв пат се запознав со една боречка вештина, која што навистина многу ми се допадна и тогаш ја добив идејата како би можело да се вкрстат нели една техника од една боречка вештина и техниката нели на современиот танц. Покрај овие две кореографии, Скопје танцовиот театар за време на своето присуство во Њујорк одржа и работилница за професионални танчери, а дури и предизвика позитивни реакции од случајни минувачи кои ги виделе представите. Лоциран во Менхетен, фестивалот представува синтеза на култури од целиот свет. Освен Скопје танцовиот театар, годинава на Батери Денс Фестивал своите дела ги представија и танчерски групи од Ботсвана, Доминиканската република, Шпанија, Белгија, Шри-Ланка, Канада и САД. Фестивалот е исклучително популарен и за време на своето одржување во рокот 6 фестивалски дена привлекува преку 12.000 посетители. Костимите за двете дела се на Благој Мицевски, музиката за Котел е на Тони Китановски, а игра Адриана Данчевска, Александра Петрушевска, Матеја Киселичка, Анастасија Данчевска, Јована Зајкова, Дејан Битровски, Бобан Русевски и Сара Цветковска. Присуството на Скопје танцовиот театар на Батери Денс Фестивал беше овозможено со поддршка на Министерството за култура и град Скопје, како и Универзитетот Гоце Делчев во Штип.